што имаат по 20 години функционерски стаж. Да. Да. Зашто? Ама, окей. Тоа е окей. Значи имаш 20 години функционерски стаж. Но можеш ли нешто од тие 20 години да издвоиш како диференција, специфика? Како конкретно достигнување, нели, на пример, на Запад кога ќе предложат некој закон, па викаат законот на тој и тој допринел за, не знам, за образование или за нешто. Или мерка тај, Маршалов план, да, да. Значи, Мекарти. Се става име на тој што го предлага. Што можеме за овие двајца како, нели, било какво достигнување, освен тоа што им тече стаж, плата се разбира функционерска и привилегии по 20 години. Што можеме да издвоиме дека тие луѓе нешто конкретно, овој, направиле за ова општество? Ако сум искрен, тоа се рачуна ли? Мислам дека 150 луѓе вработени од семејство. Ако сум искрен, мислам дека кариерата на Антонио